Денес ја имаме чест и задоволството да Земјоделскиот факултет е организатор на третата студентска конференција «Критични прашања во земјоделството и животната средина». Оваа конференција има за цел студентите да ги представат своите истражувања и да дадат јасна порака за производството, за значењето и производството на храната во нашата земја. Пред се фокусот е ставен на студентите и на нивното истражување. Меѓутоа, имаме и дел кој што е предвиден за фирми кои ќе се презентираат пред нашите студенти, се со цел да ги мотивираат и да ги насочат каде понатаму после нивното дипломирање. И нашите успешни студентски приказни на веќе реализирани дипломирани студенти ќе бидат дополнителен мотив за сегашните студенти. Ова е една убава конференција која што пред се ќе ги сплоти сите студенти од наставните центри на Земјоделскиот факултет и нормално на крај пак ќе споменам, ќе ја даде јасната порака за значењето на земјоделското производство, а со тоа и потребата од идни инженери агрономи на пазарот на трудот. Дел од темите кои што се обработуваат како материјал за презентација е баш и првата тема беше еден специфичен начин на обработка на почвата, каде што со тој начин, тоа е конзервацијската обработка, се придонесува за од еколошки аспект највеќе. Се придонесува и за намалување на енергенсите во процесот на самото производство, знаеме дека сега е обшта енергетска криза светска, но друг аспект се придонесува и за намалување на емисијата на прашина и издувни гасови со тоа што помал број на земјоделски агротехнички операции се применуваат со тој начин на обработка. Тоа беше ударна тема и може би не случајно е иставена како прва за презентација, што баш го доловува аспектот на насловот на нашата студентска конференција. Дипломирав во 2018 на факултетот на Гоце Делчев, енологија, што е смер во Кавадарци, на дисперзирани студии. За почеток се вработи во една локална винарија, каде што работев 4 години и таму се стекнав со големо искуство и потоа се јави потреба во 2021 да се посветам максимално на семејниот бизнес, се занимаваме со земјоделство и во 2021 регистриравме нашата винарија, тоа е винарија Киево, мала семејна винарија со капацитет од 17.000 литри. Произведуваме вина од собствени лозови наслади, од сортите Ризлинг и Вранец. Мене ме радува што во последно време се гледам се почесто помлади луѓе кои се занимаваат со земјоделие, а конкретно за мојата бранша производство на вино во Штип нема, не познавам некој помлад колега што произведува вино, но затоа во Кавадарци познавам барем 20-тина колеги кои имаат семени винари кои многу добро функционираат и имаат одлични вина.